По катастрофата Каипсус, Деметрий се повлекол кон Ефес. Тој се уште имал повеќе важни бази низ источното Средоземје, како и најмоќната флота меѓу диадосите. Откако се покажало дека градот Ефес веќе не е сигурен како главна база, Деметрий се префрлил во Хелада и намислил да се истовари во Атина. Тој полагал надежи во сојузот што пред неколку години го склучил со хелените. Но бил непријатно изненаден кога атињаните му ги затвориле вратите и ја пратиле жена му во Мегара. И така, Деметрий морал повторно да се врати во Мала Азија. Токму кога се чинело дека и на Деметрий му се ближи крајот, дошол спас од неочекувана страна. По битката Каипсос, Селевк се нашол во политички изолација. Тој бил незадоволен зашто Птолемај му освоил територии за кои ценел дека се негови, а спорел и со Лисимах за некои области во Мала Азија. Во тоа време Лисимах и Птолемај многу се сближиле и го запечатиле пријателството со династички брак. Од друга страна, Лисимах од секогаш бил близок и со Касандар, па Селевк не можел да очекува подршка ни оттаму. Притиснет од сите страни, Селевк свесно влегол во сојуз со Деметрий, зацврстен и со брак меѓу Селевк и ќерката на Деметрий, Стратоника. Но иако бил прославен со голема помпа, овој договор не потрајал. Деметрий одбил да му ги даде своите територии на Селевк, сојузот бил раскинат, а Деметрий повторно решил да си ја проба среќата во Хелада. До 296 година, стара ера, синот на Антигон Еднокиот ги загубил сите опоришта во Азија. Но пред него се отворале нови можности, а еден настан посебно ја нарушил рамнотежата по битката кај Ипсус. На неполни 60 години во Македонија умрел Касандар. Иако бил неспорно суров човек, во негово време Македонија била стабилна, а на нејзина територија не се водела ниту една војна. Во текот на целата кариера, Касандар бил во близок однос со Лисимах, па македонската граница била осигурена и од исток. Се на се, ако се исклучи сотирањето на династијата на Аргеадите, македонците можеле да бидат задоволни од владејањето на Касандар. Иако по татко биле потомци на Антипатар, а по мајка врзани со куќата на Аргеадите, синовите на Касандар немале цврсти позиции. Потомците на Антипатар и Касандар може би ќе заседнеле подолго на престолот, ако потрајало владењето на најстариот наследник Филип. Но Филип починал по само 4 месеци владење. Касандар имал уште два сина од Тесалоника, но двајцата се уште биле малолитни. Антипатар имал 16 години, а Александар бил уште помлад. Таквиот развој на настаните навестувал дека во Македонија наскоро ќе се разгори династичка борба. И покрај загубите во Азија, положбата на Деметрий почнувала да се поправа. По долга обсада тој успеал да ја освои Атина, но овој пат немало никакви пароли за слобода и обновување на демократијата. Деметрий распоредил посади на сите клучни точки и околу градот, а неговиот збор бил закон. Со освојувањето на Атина, Деметрий повторно добил стратешка база од каде можел да се обиде да се пробие во Македонија. Следната година му донела уште успеси на Пелопонес, но сите негови потфати биле само подготовка за исполнување на главната цел – освојување на Македонија. Во меѓувреме состојбата во Македонија одела кон полош. Најлесно било да се одреди наместник на малолетниот Антипатар, чие полнолетство се ближело. Но керката на Филип II имала други замисли. Таа решила браќата да владеат заедно со посебни територии, а под нејзино наместништво. Ваквото непрактично решение не можело да потрае. Антипатар насколо ја убил мајка си Тесалоника, која и онака го предпочитала својот помлад син Александар. По нејзиното убиство, меѓу браќата избувнала војна и едниот и другиот барале помош од надвор.
Антипатар го повикал Лисимах, зашто бил оженет за неговата керка, но Лисимах тогаш имал поитни проблеми и не можел да му притекне на помош на својот зет. Александар пак го повикал Деметрий, но и младиот, мощне способен епирски владетер Пир. Во замена за областите Тимфаја и Параваја, Пир го изгонил Антипатар, па малиот Александар останал единствен владетел на целата држава. Додека да се појави Деметрий, кој во тоа време војувал на Пелопонес, работата веќе била завршена, а неговата помош станала непотребна. Александар и Деметрий за прв пат се сретнале во градот Дион во Пиерија. Се додека се наоѓал на македонска територија, Александар бил безбеден, но тој наивно ја прифатил поканата на Деметрий повторно да се сретнат во Тесалска Лариса. Далеко од својата војска, Александар се нашол во изолација и бил убиен од Деметрий. Под закана од војска, придружниците на Александар го прифатиле Деметрий за крал на Македонија. Известно време се чинело дека немирниот Деметрий конечно ќе се скраси на едно место, а неговото семејство ќе се зацврсти во старата татковина. Но иако бил роден во Македонија, Деметрий го минал најголемиот дел од животот во Азија. Тој не бил ниту научен, ниту навикнат на непосредниот начин на владење што го очекувале македонците. Но дури и тоа не бил главниот проблем. Многу брзо станало јасно дека Деметрий не ја гледал Македонија како главна награда, туку како привремена база, од каде ќе може да ја обнови својата моќ и да ги присвои териториите на неговиот татко. Основал нов град по име Деметријада, што требал да послужи како главна поморска база. Градот не се наоѓал во Македонија, туку во Тасалија. Во исто време, успеал да ги влоши односите и со Лисимах и со Пир, а подготвувал и огромна флота од 500 бродови, што ги загрижило неговите противници и ги натерало да обноват дел од старата коалиција. Загрижени од действијата на Деметрий, неговите соседи повторно посегнале по оружјето. Толемај ги освоил островите што се наоѓале под контрола на Деметрий, во исто време во Македонија влегле Лисимах од исток и Пир од запад. Предосадот на настаните не е сосема јасен, но еден миг Деметрий се нашол наспроти Пир, чија војска се пробила до градот Бероја. Сепак работите воопшто не дошле до битка. На македонците им било прекуглаво од војни и борби, и тоа за крал кој не само што не ги почитувал, туку очигледно имал намера да ги поведе во нов поход во Азија. Затоа тие почнале да го напуштаат стројот и да минуваат на страната на Пир. Откако сватил дека борбата е залудна, Деметрий ја соблекол блескавата облика, си наметнал таговна и скришум полека се оддалечил. И така Деметрий повторно се повлекол во Хелада, а Македонија била поделена помеѓу Пир и Лисимах. Границата најверојатно одела по реката Акси, почитуваната сопруга на Деметрий Фила не можела да го издржи овој срам и си го одзела животот. Таа не можела ни да сонува дека само по една деценија нејзиниот син не само што ќе седне на македонскиот престол, туку и ќе се покаже како многу подостоен владетел. Изгонет од Македонија, Деметрий минал известно време во Хелада. Наскоро се префрлил во Мала Азија со остатоците од својата војска со надеж дека ќе успее да отсече барем дел од земјите на Лисимах. Иако во почетокот имал успех, Деметрий морал да отстави пред посилната војска на Агатокле, синот на Лисимах. Збиен во југоисточна Мала Азија, тој се префрлил во Сирија и го нападнал Селевк. И тука најпрвин бележал успеси, но среќата веќе неповратно го напуштил. Прогонуван од сите, на крајот решил да му се предаде на Селевк. Така завршила кариерата на овој мощне, надарен, но непостојан и немирен владетел. Деметрий умрел во 283-та стара ера, како заточеник на Селевк. Откако успешно го одбил и последниот очајнички налет на Деметрий, Лисимах решил да ја освои цела Македонија. Како еден од старите придружници на Александар Велики, не му било тешко да го изгони младиот Пир, кој воопшто и не бил македонец. Пир брзо сватил дека борбата против туѓинецот Деметрий е едно, а борбата против стариот истакнат и конзервативен Лисимах нешто сосема друго. Лисимах најверојатно ја освоил и цела Тесалија, освен градот Деметријада. Македонија станала дел од големата и моќна држава на Лисимах. Иако бил телесен стражар на Александар, Лисимах не се спомнува често и не играл значајна улога во походот на исток. Со договорот во Бабилон, на управување ја добил Тракија. Иако во почетокот немал голема војска, се справувал со многу тешкоти и за само неколку години тој успеал да изгради цврста и стабилна држава. Во борбите на Диадосите не зел значајно учество се до судбоносниот поход во 302-та стара ера и битката кај Ипсос. Откако ги исфрлил Деметрий и Пир од Македонија, Лисимах се наоѓал на врвот на моќта.
Тој владеел со територија што се претогала од Епир преку Хелада, земјите до Дунав на север, се до планината Тавро во Мала Азија. Затоа Лисимах не го преместил центарот на кралството во Македонија. Престолнина на неговата држава останала Лисимахеа на тракискиот Херсонес. Во тоа време се чинело дека ништо не може да го сопре Лисимах, но набаргу го погодиле неочекувани неволи во неговото собствено семејство. Неговиот син Агатокле, кој веќе се истакнал во борбата против Деметрий, паднал како жртва на сплетките на Арсиноја, втората жена на Лисимах. Ова предизвикало немири, при што дел од благородништвото му го свртело грбот на Лисимах. Остатокот од семејството на Агатокле пребегало кај Селевк и се ставило во негова служба. Односите меѓу двајцата владетели веќе подолго време биле заладени. Па новиот развој на настаните му дал повод на Селевк да се придвижи против Лисимах. Селевк го минал Таврос и упаднал во Мала Азија. Дошол час за последната преснета. Во 281-та од стара ера, кај местото Курупедион се судриле последните двајца преживеани дијадоси. За жал, за оваа битка не се знае ништо, освен нејзиниот исход. Лисимах бил поразен и останал на бојното поле, а сите територии од неговото кралство минале во рацете на Селевк. Некој би помислил дека сосема неочекувано најголемиот дел од негогашната огромна империја на Александар повторно ќе се обедини во една држава. Државата на Селев сега се протегала од Епир, речиси до Индија. Но судбината не сакала последниот од дијадосите, поречиси 40 години, да ја дочека и да ја види родната земја. Откако ги подстредил состојбите во Мала Азија, Селевк побрзал да се префрли во Европа. Но веднаш штом се истоварил на европската страна од Дарданелите, Селевк бил убиен од Толемај Кераун. Кераун бил најстариот син на Толемај I, кој сватил дека престолот ќе го наследи неговиот истоимен брат, па пребегал кај Лисимах. По убиството на Агатокле, Кераун минал на страната на Селевк, зашто се надевал дека кралот ќе го постави за владетел на државата на Лисимах. Но откако сватил дека неговите надежи се изјаловиле, тој го убил најголемиот од кралевите што го наследиле Александар. Смртта на Селевк го означила крајот на времето на дијадосите, кое трајало речиси половина век, а било одбележено од непрестајни и беспоштедни борби. Времето на дијадосите било толку непостојано, што токму кога некој ќе го достигнал врвот на моќта и славата, веднаш губел се под ударите на непријателите, па дури и својот живот. Сепак, енергијата и напорите на овие владетели не биле насочени само кон војна и освојување. Сите се грижеле и за благосостојбата на нивните држави, а биле основани и многу нови градови. Движењето на големите војски било товар за населението, но истовремено и извор на збогатување. Војниците најчесто се движеле со сиот свој багаж и со своите семејства, па по нив одела и цела војска од трговски и занетчии. Многу се внимавало и на системот на управување. Иако многу работи биле задржани и наследени или од Персиското кралство, или пак од империјата на Александар, дијадосите барале решенија за своите проблеми, пред кои биле исправени. Дека успеале во своите намери, сведочи фактот што до смртта на Селевк две династии веќе биле зацврстени во своите држави. Тоа биле Селевкидите, кои владееле со огромната држава што ја наследиле од Селевк I, и од Птолемаидите, кои владееле со Египет и областите што биле под контрола на Птолемај I. Единствената држава каде се уште немало цврста династичка власт била токму Македонија. Било само прашање на време кога ќе избувнат нови борби за македонскиот престол. Птолемај Кераун успеал да ја придобие војската во Тракија и да се прогласи за крал, но тој не бил единствениот претендент за престолот, зашто тука бил и Антигон Гоната, синот на Деметри, како и Птолемај, синот на Лисимах. Никој не смеел да го исклучи ниту опасниот пир. Прв што го предизвикал Кераун бил Антигон Гоната. Откако Деметрий заминал во Мала Азија, Гоната бил задолжен да ги контролира поседите на татко му во Хелада. Иако се соочувал со сериозни неволи, Антигон Гоната успеал да ја задржи контролата над клучните точки во Хелада, градот Коринт, пристаништето Пирей и островот Евбоја. Тој успеал да зачува и дел од некогаш семокната флота на неговиот татко. Откако пак разбрал за смртта на Селевк, Антигон решил да ја освои Македонија.
Тој истовремено тргнал и по копно, и по море, но неговата флота била пресретната од флотата на Кераун. Во големата битка што уследила, Антигон го ната доживеал тежок пораз. Принуден повторно да се повлече во Хелада, тој барем за известно време морал да се откаже од соништата за освојување на Македонија. Изгледа дека другите непријатели на Кераун не биле толку сериозна закана, па до крајот на 280-та од старата ера, Кераун цврсто ја контролирал Македонија. Во тоа време, Пир веќе се подготвувал за поход во Италија, па не бил заинтересиран да се бори за Македонија. Двајцата кралеви бргу се договориле, а Кераун му дал на Пир дел од својата војска и одред слонови, но се чини дека со тоа премногу ја ослабнал својата војска, која за неполна година ќе мора да се соочи со нов, непознат и страшен непријател. До почетокот на четвртиот век, од старата ера, многобројните келтски племиња биле во постојано движење и постепено почнале да се пробиваат и да шират неред и во средоземните области. Веќе околу 380-та од старата ера, под нивниот налет паднал и градот Рим, под одслежниот господар на средоземјето, а до средината на четвртиот век од старата ера, келтите полека се пробиле и на Балканскиот полуостров. Многу антички извори сведочат за речиси безумна храброст на келтите и за нивната задоеност со бојната врева. Диодор вели дека меѓу нив имало обичај да ги сечат главите на убиените непријатели, да ги врзуваат за коњите и да ги влечат. Таков бил непријателот со кој ќе се судри Кераун. Келтски напади имало и предходно, но здружената и организирана одбрана на Касандар и Лисимах ги држала опасните напаѓачи на расстојание. Но речиси истовремено, со смртта на Лисимах и Селевк и со хаосот што настанал потоа, келтите во огромен број навалиле на земјите од јужниот Балкан. Еден дел тргнал за Тракија, а главнината од напаѓачите се устремила кон Македонија. Кераун ја проценил ситуацијата сосема погрешно и крајно го подценил непријателот. Горделиво ја одбил воената помош што му ја нуделе дарданците, велејќи дека ако македонците сами го покориле целиот исток, сега немаат потреба од дарданци за да се ги заштитат границите. Кераун се фалел дека ги има за војници синовите на оние што служеле воена служба под Александар и станале победници на целиот свет. Задоен со лажен оптимизам, тој ја одбил понудата од келтите да им исплати пари за да ги поштедат неговите земји. Напротив, пред воопшто да успее да ја собере сета своја војска, тој им тргнал во пресрет на напаѓачите. Зимата 280-79 стара ера, двете војски се судриле во бој. Македонците доживеале тежок пораз, а Кераун останал на бојното поле. За прв пат, по 80 години, еден македонски владетел не само што бил поразен, туку и го загубил животот. По поразот во Македонија настанал вистински хаос. Ниту Мелеагар, братот на Кераун, ниту Антипатар Етесија, внукот на Касандар, не биле способни да пружат ефикасен отпор против напаѓачите. Се чинело дека навистина се исполнува пророштвото на дарданскиот владетел, кој рекол дека славното македонско кралство ќе пропадне поради неразумноста на еден недозрејан младич. Па сепак не било се загубено. Во тој миг на чело на војската застанал македонскиот благородник Состен. За животот и кариерата на Состен пред келтската инвазија не се знае ништо, иако веројатно бил поранешен заповедник во војската на Лисимах. Сега војската му понудила престол и кралска власт, но Состен одбил. Во тоа немирно време, многу поважно било да се организира ефикасна одбрана, отколку да се освојува власт. И покрај македонските загуби, Состен успеал да го совлада првиот бран од келтскиот налет. Одбранбените мерки што ги презел биле толку ефикасни, што иако подоцна бил поразен, келтите побрзале да ја минат Македонија и да се префрлат во Хелада. Таму пак ги чекале нови неуспеси. Во обид да го освојат светилиштето на богот Аполон во Делфи, келтите претрпеле тежок пораз и почнале да се повлекуваат. И покрај првичната катастрофа, Македонија ја надминала и оваа сериозна криза. Но токму, кога се очекувало работите да почнат да се средуваат, Состен умрал. Со неговата смрт во Македонија настанало општо безредие. Во исто време се појавиле тројца претенденти за престолот. Антипатар Етесија, Птолемај, синот на Лисимах и Аридај, за кого ништо не се знае. Никој од нив не успеал да се наметне на целата територија на Македонија, а колку состојбата била критична, може да се заклучи од тоа што во градот Касандреа власта успеал да ја освои еден локален тиранин. Сепак, за еден човек келтската најезда била среќна околност. По поразот од Кераун, Антигон го ната.
морал да се повлече во Хелада, каде неговите позиции уште повеќе ослабнале. Тој се обидел да се префрли во Мала Азија, каде се судрил и со Антиох I, наследникот на Селевк, но и во тој судир не постигнал ништо значено. Се чини дека во меѓувреме уште еднаш се обидел да влезе во Македонија, но бил одбиен од Состен. Бидејќи му станало јасно дека во Мала Азија нема да постигне ништо, Антигон го ната склучил договор со Антиох I. Како дел од договорот, Антигон се оженил со Фила, ќерката на Антиох. Од тогаш, па се до падот на Македонија под римска власт, односите меѓу двете кралски кути ќе останат пријателски. Откако се повлекол од Мала Азија, Антигон се префрлил на тракискиот Херсонес. Тука во близина на Лисимахеја, во јадрото на старата држава на Лисимах, во 277-та стара ера, пресретнал голема келтска војска, која бројала 16.000 борци. Единствениот зачуван приказ на битката кај Лисимахеја е мошне нејасен, иако од текстот се добива впечаток дека ноќината битка била решена со една стапица подготвена од Антигон, вистината е дека станувало збор за еден хаотичен и несреден ноќен судир. И како и да е, војниците на Антигон успеале да го разбијат налетот на келтите. Остатоците пак од поразените келти се повлекле во внатрешноста каде основале кралство, што ќе обстане 60-ти на години. Благодарение на оваа победа, авторитетот и угледот на Антигон значително пораснал. Сега, по оваа победа над келтите, а додека во Македонија се уште владеел немир, Антигон со право можел да се надева дека најпосле ќе успее да се добере до македонскиот престол. Антигон гонат ја оставил зад себе Лисимахеја и се упатил кон Македонија. Секако, таму го очекувале борби со другите претенденти на престолот. Прво морал да се судри со антипатар Етесија, кој се уште контролирал делови од Македонија. Победата во оваа битка му ја донеле келтските наемници, што сега се нашле во негова служба. Потоа морал да излезе на крај, дури и со бунтот на истите овие платеници, кои барале повеќе пари од што било договорено. Но особено тешка се покажала борбата со Аполодор, тиранинот на Касандреа. Цели 10 месеци гоната безуспешно го обсадувал градот и најпосле, со помош на еден познат пират, успеал да се провлече внатре и да го стави градот под своја контрола. До крајот на 276-та од стара ера, Антигон гоната ја наметнал својата власт во цела Македонија. Кога најпосле седнал на македонскиот престол, Антигон гоната имал околу 43 години. По своето образование и карактерот, многу се издвојувал од другите владетели во тоа време. Неговото однесување било едноставно и непосредно. Бил познат по тоа што често се изразувал саркастично. Уште од младоста му се посветил на изучувањето на философијата. Неговата љубов кон философијата се должела на изучувањето и на блиското пријателство со Менедем од Еретрија и со Стоикот Дзенон. Подоцна токму дел од кружокот на Менедем ќе се пресели во дворецот на Антигон. Од Дзенон пак, Антигон го прифатил стоицизмот, па веројатно под влијание на ова учење ја искажал познатата реченица дека владеењето е благородно робство. Иако ја одбил поканата на Антигон да дојде во неговиот дворец, Дзенон се до смртта останал близок со својот поранешен ученик. Подоцна философите го истакнувале токму примерот на Антигон како доказ дека недостатоците на таткото не секогаш преминуваат и на синот. Антигон ја немал гениалноста на својот татко, ниту пак бил извонреден војсководец колку што победувал, толку пати доживувал и порази. Но во тоа време Антигон бил совршениот човек за Македонија. На државата со години измачувана од династички борби и надворешни напади не и требал блескотен војсководец, туку мудар администратор. Антигон бил токму таков човек. Антигон гоната потекнува од славни државници, по таткова страна бил внук на големиот Антигон Еднооќиот, а од страната на мајка му потекнувал од наместникот Антипатар. Сепак, владеењето на неговиот татко им останало во толку лош спомен на македонците, што Антигон сватил дека мора да докаже дека не е од ист ков со Деметрија. Затоа по подолго време еден крал на Македонија повторно живеел во престолнината Пела. Сите планови за освојување биле напуштени, а Антигон пак ја насочил својата енергија кон стабилизирање и возобновување на благосостојбата во државата. Откако била подсредена ситуацијата во Македонија, зимата 376-та стара ера, на голема свеченост во Пела била прославена свадбата со Фила. За таа прилика славниот поет Арат од Соли напишал химн.
Арат не бил поет на поминување, некој што дошол по нарачка на владетелот. Тој бил дел од кружокот што Антигон го создал околу себе. Во неговиот дворец имало представници на сите гранки на уметноста за кои Антигон пројавувал интерес. Некои од членовите на овој кружок дошле заедно со философот Менеден, а некои пак подоцна. Главен дворски поет бил Арат. Освен химната во чест на свадбата на Антигон и Фила, тој напишал и пофалба на Антигон и песни за кралицата Фила. Токму на поттик на кралот, Арат го составил своето најславно дело со наслов «Небески поем». Но тој не бил единствениот поет што престојавал кај Антигон. Тука били и Антагора од Родос, Александар од Ајтолија и многу други. Од историографите пак, тука бил Хиероним од Кардија, најголемиот историограф на својата генерација. Хиероним имал видна улога во борбите на Диадосите. Најпрвин како приврзаник на Евмен, а потоа и на Антигон Еднокиот и Деметри. На стари години се повлекол во Пела, на дворот на гоната, каде во мир ја пишувал својата историја. Неговото дело почнувало со смртта на Александар Велики, а завршувало со смртта на Пир. Загубата на ова големо дело е еден од најтешките удари за современите историчари. Главен представник на философите бил Персеј, кој го минал својот живот во дворецот на гоната. Известно време таму престојувале и киничарот Бион од Бористен и Тимон од Флиунт. Ако Антигон се надевал дека неговите неволи завршиле, тогаш сериозно се излажал. Додека тој се обидувал да ги среди приликите и да им се наметне на македонците на запад од него во Епир, се вратил опасниот и непредвидлив Пир. Пир своевремено бил штитеник на Деметрий и му останал верен дури и по катастрофата кај Ипсос. Деметрий бил оженет за неговата сестра. Но откако го пратиле како заложник во Александрија, во дворецот на Птолемај I, Пир ја сменил страната. Откако се зацврстил Пир на престолот во Епир, станал непријател на антигонидите. Пир го напуштил Балканот во предвечерието на келтската инвазија. Затоа ниту учествувал во борбите против келтите, ниту пак можел да се вмеша во борбите за македонскиот престол. Следните 5 години тој водел спектакуларни кампањи против Рим во Италија и против Картагина на Сицилија. Но спектакуларноста и воените победи не значеле ништо без државнички дар. А се чини дека токму тоа му недостигало на овој извонреден војсководец. Иако успеал да го издигне Епир во првостепена сила, каква што оваа држава ниту била, ниту пак ќе биде по него, сите негови освојувања на крајот завршувале со неуспех. Во многу работи Пир подсетувал на неговиот поранешен заштитник Деметрий. Тој се надевал дека италскиот поход ќе му донесе иста слава како источниот поход на Александар Велики, но целиот потфат завршил со неуспех. Поразен од римјаните, со остатоците од својата некогаш моќна војска, Пир се вратил во Епир. Па сепак, тој не се откажувал од соништата за освојување и за слава. Најпрвин имал намера само да опљачка делови од Македонија, но во текот на нападот успеал да освои неколку градови, а на негова страна минале и 2000 борци на Антигон. Во таа ситуација, Пир решил сосема да го исфрли Антигон од Македонија. На другата страна и Антигон тргнал да го преснете Пир. Описот на нивниот судар е зачуван кај Плутарх. Пир го сретнал Антигон во еден тесен проот. Му ја уништил војската, и малобројните и цврсти келти ја држале од стапницата и решително му се опирале. Започнала жестока борба. Најпосле повеќето од нив загинале, а заповедниците на слоновите биле обколени, се предале заедно со животните. Охрабрен од ова, подпирајќи се повеќе врз добра среќа, одошто врз промисленоста, Пир удрил по главнината од македонскиот строј, кој веќе бил вознемирен од скорешниот пораз. Непријателите се воздржале од судир, а Пир ја испружил раката и почнал да ги повикува по име заповедниците и водниците, така ја привлекол на своја страна целата пешадија на Антигон. Се чинело дека историјата се повторува и дека Антигон ќе заврши исто како и татков. По претрпениот неуспех, Антигон се повлекол кон крајбрежјето во областите што се уште можел да ги контролира со својата флота. Но за негова среќа, Пир уште еднаш покажал дека нема никаков политички такт. Не само што неговите војници се однесувале лошо кон населението, туку келтите, што биле во негова служба, удриле на старата престолнина Ајга. Уште пострашно, тие ги раскопале кралските гробници, го разграбале богатството и дрско ги расврлале коските наоколу. Со ваквото однесување, Пир веднаш ја навлекол омразата на македонците.
Но немирниот пир и онака веќе не размислувал за Македонија. Многу брзо, по походот во Македонија, пир тргнал во поход на Пелопонес, а во Македонија го оставил својот син со дел од војската. Антигон Гоната го искористил ваквиот развој на настаните и тој уште предходната година се обидувал да ја врати Македонија. Во прво време борбата се водела со променлив успех, но веќе во текот на 272-та стара ера, Антигон повторно ја контролирал целата територија. Откако сватил дека не може да биде сигурен на престолот, се дури да не расчисти со пир, истата година Антигон се префрлил во Хелада за да се приклучи во борбата против епирецот. Во меѓувреме, походот на пир на Пелопонес се претворил во вистинска катастрофа. Тој најпрво се обидел да ја освои Спарта. Се надевал на лесен успех, особено затоа што спартанскиот Басилеј Арей бил отсутен. Спартанската храброст и одважност се добро познати и уште во антиката често биле предмет на приказни, поговорки и анекдоти. Но ретко кој подвиг во целата историја на Спарта може да се мери со херојската одбрана на градот во драматичните денови кога напаѓал пир. Сите мажи што останале во Спарта се вооружале под водство на синот на кралот, се подготвиле за одбрана на градот. Дури и спартанските жени зеле учество во одбрана на градот. Два дена пир јуришал на рвовите палисадите изградени од спартанците и два дена морал да гледа како спартанците ја одбиваат неговата војска. Најпосле сватил дека неговиот план пропаднал, па почнал да се повлекува кон Аргос. Во меѓувреме се појавил Антигон со главнината од својата војска и ги освоил височинките околу Аргос. Затоа пир решил да влезе во Аргос уште во текот на ноќта. Во почетокот неговиот план течал според замисленото. Но еден од неговите слонови се заглавил кај градската капија и предизвикал голема врева. Граѓаните на Аргос сватиле што се случува, па почнале да ги напаѓаат четите на пир во градот. Во битката влегле и одредите на Антигон. Пир забележал како хаос настанал околу него, па го јавнал конјот и влегол право таму каде што се воделе најжестоките борби. Во текот на борбата, една старица забележала дека Пир се втурнал врз нејзиниот син, па го погодила во главата со една керамина. Пир се онесвестил и во тој момент бил заробен од еден војник на Антигон. Војникот пак потоа го одвлечкал Пир и му ја исекол главата. Така Антигон најпосле се ослободил од големиот и опасен непријател. И до крајот на неговиот живот, веќе никогаш нема да му се закани губење на македонскиот престол. Тој можел со право да биде задоволен од она што го постигнал, но повеќе слава од победата му донела постапката кон поразените. Однесувањето на Антигон повторно е забележено кај Плутар. Веќе многумина разбрале што се случило. Алкионеј притрчал и побарал да ја види главата на Пир за да го препознае. Потоа зел враце, одјавал до татко му и додека овој седел со некои пријатели, ја фрлил пред него. Кога ја погледнал, ја препознал главата, Антигон почнал да гудира синот со стап и да го нарекува проклетник и барбарин, па го истерол од куќата. Ги покрил очите со наметката, пролеал горчливи солзи, зашто си приспомнал за неговиот татко Деметрий и за дедото Антигон најблиските примери за страшната превртливост на судбината. Главата и телото на Пир ги украсил и ги запалил. Малку подоцна, Алкионеј го нашол Хелен. Тој бил сосема омалудошен и носел проста куса наметка. Љубезно го поздравил и го однел ти Антигон, а овој рекол: «Оваа постапка, сине, ти е подобра од предходната. Туку и сега не е право што не му ја зеде облекава, зашто таа не срамоти нас што се кажуваме за победници». Откако љубезно ги прифатил и убаво ги облекол, Антигон ги пратил во Епир, а кога загосподарил со логорот и со војската на Пир, бил мощне благ кон неговите пријатели. Така, по смртта на Пир, Антигон останал најмоќен владетел во земјите на јужниот Балкан. На исток, неговата земја се протегала до реката Нестос, на запад до Епир. Може да се предпостави дека се наметнал и во делови на Пајонија, на север, а на југ, освен Тесалија, Антигон ги држал и островот Евбоја, градот Коринт, атинското пристаништо Пирей и некои други утврдувања во Атика. Ако се земат предвид сите неволи и неприлики низ кои минал Антигон, неговите потфати навистина заслужуваат почит. Судбината го фрлила на сите маки што можел да ги искуси еден државник. Постојано во борба за обстанок, често без доволно пари и војска, Антигон Гоната успеал да го преживее Лисимах, да излезе накрај со Пир и конечно да ја добие наклоноста и довербата на македонците. Најпосле и Македонија добила своја династија, што ќе остане на власт се до падот на кралството под ударите на Рим.
Така, во херенистичкиот свет се создале три најмокни држави, владеени од македонски династии. Селевкидите во Азија, Птолемаидите во Египет и Антигонидите во Македонија и Хелада. Зацврстувањето на Антигон во Македонија предизвикало незадоволство во дворецот на Птолемај II, како и неговиот татко. И Птолемај II успеал да ја прошири својата држава, користејќи ги неприликите на другите владетели. Најголемиот дел од овие освојување биле во Егејското море. Птолемај II се плашил дека Антигон, откако се зацврстил во Македонија и Хелада, сега ќе се обиде да ги одземе неговите територии. Затоа развил жива дипломатска активност против Антигон во Хелада. Известно време таа немала никаков плод, зашто угледот и моќта на Антигон биле преголеми. Но до 268 година од старата ера, Птолемај II најпосле успеал да собере моќна коалиција за борба против Антигон. И во јули истата година, Атинското народно собрание објавило сојуз со Спарта и во суштина му објавила војна на Антигон. Антигон се нашол во војна против Атина, Спарта, незините сојузници на Пелопонес, и изгорана се Птолемај II. Борбените дејствија се случувале во Јужна Хелада, а војната потрајала дури 6 години. Бидејќи Антигон ги контролирал Пирей и Коринт, прва цел на сојузниците била да ги задржат своите сили, а потоа да го нападнат кралот. За таа цел, Птолемај II го испратил во Атика адмиралот Патрокло. Истовремено, против Антигон кренала бунт и Евбоја. Тој сватил дека единствената надеж за победа е да го спречи спојувањето на непријателските војски. Патрокло не успеал да ги префрли спартанците по море во Атика и сега спартанскиот Басилеј Арей морал да ги пробие од брамбените линии на Антигон околу Коринт. Патрокло се истоварил и освоил неколку отврдувања во Атика, но одбивал да вкрсти оружје со македонската војска се додека не пристигне Арей. Поради тоа, главните борби се развиле околу Коринт. Но во меѓувреме, Антигон се соочил со нови и нови проблеми. Неговите келтски наемници во Мегара дигнале бунт. Антигон најпрво тргнал против бунтовниците и се случила страшна битка во која загинале речиси сите келти. Некаде, во исто време, бил задушен и бунтот на Евбоја. Па сепак, главна надеж на сојузниците се уште бил Арей. За разлика од другите сојузници, спартанецот бил од поинаков ков. Иако со послаба војска, неа избегнувал борбата и три години поред јуришал на одбранбените линии на Антигон. И најпосле во текот на третиот напад се случил директен судир помеѓу Антигон и Арей. Се чини дека станувало збор за голема и жестока битка и се предпоставува дека во овој судир загинал Алкионеј, најстариот син на Антигон. Но сепак Антигон извојувал голема победа. Спартанците доживеале тежок пораз, а Арей загинал во бојот. Обрачот околу Атина полека се стегал. Додека траеле борбите во Атика, Птолемај II ги убедил епирците повторно да ја нападнат Македонија. Антигон склучил во меѓувреме примирие со атиняните и заминал на север. Епирскиот напад не само што бил одбиен, туку македонската војска тргнала во контранапад и навлегла во Епир. Кусо време потоа, Антигон сосем неочекувано се појавил во Атика, ја запалил жетвата на атиняните и го опсадил градот. Не можејќи да ја издржат опсадата, атиняните капитулирале во 262 година од старата ера. Во градот потоа повторно биле распоредени македонските посади, а власта ја презел лично Антигон, кој решавал сам за сите работи во Атина. Откако ја преживеал и оваа криза, положбата на Антигон гоната била поцврста од било кога. Евбоја и Атика биле цврсто во неговите раце, а тешкиот пораз кај Коринт за подолго време ја ослабнал Спарта. Но сето ова било залудно, се додека египетската флота непречено крстарела по Егео. Се додека Птолемај II можел да се меша во приликите во Хелада, Антигон не можел да биде сосем безбеден. Конечно дошол часот македонската флота повторно да се појави во Егеот и да го предизвика Птолемај II. Начело на флотата што ја подготвувал уште пред почетокот на скорешната војна, Антигон испловил во потрага по непријателот. Било време да се покаже дека никој веќе не може да се меша во приликите во Македонија и Хелада, а да мине неказната.